Започнува реконструкцијата на дворот на Основното училиште Димитар Влахов во Општина Штип. Станува збор за хортикултурно уредување на училишниот двор. Проект кој беше најавен уште во предизборната кампања на Социјалдемократскиот сојуз, а сега почнува со нејзина реализација. Како што гледате, дворот до сега беше во една состојба каква што ја гледаме сега моментално. И отежнат пристап за противпожарни возила, отежнат пристап за брзата помош, отежен пристап за достава на храна, како и отежнат пристап за лицата со хендикеп. Денеска почнува проектот, еден од проектите во програмата за како градоначалник на Општина Штип, во кој што зборуваме дека ќе направиме уредување на дворот, така да целиот овој двор ќе биде дотеран со бекатонски плочки, кои што буквално ќе направат една нова слика за ова основно училиште. Дел ќе биде бетонирана патека која што ќе оди до вториот влез во училиштето според протоколите за заштита од ковид инфекцијата. Ќе бидат реконструирани скалите. Ќе биде направено веќе смената осветлувањето во ова основно училиште со LED диодни светилки кои што покрај заштитата на енергија имаат и подобро светлешко дејствие. Ова ќе представува не само училишен двор, туку и уметничко катче каде што освен учениците слободното време може да го поминуваат и другите граѓани на општина Штип. Значи ова го сметаме за училишен двор и парк, меѓутоа парк кој го користат сите благодетни овде во овој крај и мислам дека сите ќе бидат задоволни. Друго ќе направиме едно катче за малите деца за забава со играчки, со клацкалици. За трите спортски градишта ќе ги асфалтираме со нов асфалт. Светлото не ќе биде поставено за ноќно играње, значи ќе направиме едно катче кај што ќе наликува на европско училиште, европски двор, каде што ќе ги има сите стандарди за добро и квалитетна настава. Овде не престануваат активностите кои се преземаат за ова основно училиште да добие нов современ лик. Следниот чекор на нашето училиште е во соработка со Источно-Планскиот регион да аплицираме, односно веќе сме во третата фаза да наставиме фотоволтаици на кровот, да произведуваме електрична енергија која ќе користиме за нашето училиште и делот од енергијата ќе препраќаме на локалната самоуправа, па тие таа ќе дистрибуираат најверојатно на посиромашните луѓе или на институциите кои што и недостасува. Друго ќе копаме, бунар, цевка ќе за да индустријска вода да извлечеме, бидејќи имаме огромна површина на двор. Ќе поставиме цевки со кои што ќе ги наводнуваме дворната површина да не ја користиме водата за пиење и со тоа ќе заштедиме доста и ќе го направиме уште поубав овој простор. Од страна на локалната самоуправа, во основното училиште Димитар Влахов Штип, се донесени 24 клупи за седење во дворот, 12 компјутери за наставниците и направена е комплетна промена на вратите кон спортската сала и административниот дел. Ова е единственото училиште со тенденција за зголемување на бројот на ученици. Моментално има 1000 ученици, а како што истакна директорот Младеновик, добро се справиле со новонастанатата ситуација со корона пандемијата. Проектот за хортикултурно уредување на дворот на основното училиште Димитар Влахов во Штип чини околу 3 милиони денари обезбедени од буџетот на општината.